Најголемото балканско стендап шоу вечерва на Долни Сарај. Забава исполнета со креативен хумор кој е единствен на овие простори. Амбасадорот на Франција во посета на општина Охрид, на средбата со градоначалникот Пецаков разговарано за продлабочување на соработката, инфраструктурните проекти и образованието. Светскиот ден за борба против хепатитисот ќе биде одбележан во недела во Охрид, бесплатен и анонимен скрининг на граѓаните за црниот дроб. Во Охрид отворена летната школа по македонски јазик за деца на иселениците. Времето утре сончево со температура до 28 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.